Поради високите температури кои влијаат негативно врз здравјето на луѓето, предизвикувајќи висок крвен притисок кај граѓаните и проблеми со шеќерот во крвта, Црвениот крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани, денеска спроведе акција „Отворен пункт“ пред зградата на локалната самоуправа за бесплатна проверка на крвниот притисок и шеќерот во крвта кај граѓаните. Сите заинтересирани граѓани своите прегледи имаа можност да ги извршат во периодот од 8 до 14 часот. Организираме и друга активност на градскиот плоштад овде во Кочани, мерење на крвен притисок и шеќер на самите граѓани. Оваа активност ја правиме во склоп на активностите за топлотен бран, каде што се даваат, нели, сами медицински совети на населението и за справување со топлите температури. Има голема заинтересираност, претежно постарите луѓе доаѓаат, да, но има и заинтересираност и од помладите луѓе кои доаѓаат и сакаат да направат некоја контрола на своето здравје. Ваквите акции ќе продолжат да се организираат и во иднина, со цел граѓаните од околните населени места да добијат бесплатни прегледи и совети од стручни лекари. На денешниот пункт прегледите беа извршувани од страна на стручните лекари вработени во Здравствен дом Кочани.